Владата на Република Македонија донесе одлука да излезе во пресрет на барањето на земјоделците, производители на домати, кои што во изминативе денови имаат проблем со пласманот на овие производи. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Цветков посочи дека во договорот со земјоделците беше договорено оние домати кои се созреани втора класа да бидат предадени во преработувачки капацитети. За секој килограм ние им одобривме додатна субвенција од 6,5 денари. Овие домати ќе бидат преработени во сок од домати, каде цената на откупот на домати на конзервната индустрија е околу 4 денари, имајќи предвид дека тоа е многу ниска цена, за да можат земјоделците барем да ги покријат производните трошоци. Ние како влада им излегуваме во пресрет, рече Цветков. Оваа мерка е од ограничен карактер и таа ќе важи до 15 јули оваа година. Проценките се дека од 500 до 1000 тони би требало да бидат преработени во доматен сок и оти за тоа ќе бидат потрошени околу 80.000 денари од буџетот на Република Македонија. Според министерот Цветков, досега извозот на македонскиот домат оди добро и овој месец се извезени околу 6,5 илјади тони домати.